Добре дојдовте во оваа епизода во која ќе збориме за суплементи. На повеќето од вас ви е јасно што се тоа суплементи, но за тие малку кои не се запознаени со тоа, да објасниме, суплементи се додатоци во исхрана. Тоа најлесно се објаснува преку витамин С апче. Наместо да конзумирате 10 портокали, само заради витамин С, доволно е да се напиете едно витамин С апче, со тоа што нема да внесете додатно никакви калории, туку само ќе внесете витамин С која ви треба во моментот. Така функционираат суплементите. Зависно за која намена се земаат, се има концентрирана доза од тоа што ви треба во нив. Значи да повториме. Суплементи се додатоци во исхрана. Во никој случај не треба да се третираат како исхрана. Во фитнесот се користат многу суплементи за различна намена, но бидејќи суплементите не се подлежни под истите стандарди како и лековите за нивната консистентност, многу од нив имаат и занемарлива корист. Затоа оваа епизода ќе збориме само за оние суплементи кои се лабораториски испитани, се безбедни и од нив имате видлива корист. Ако некој суплемент кој вие го користите и мислите дека е добар не се најде на листава, тоа не значи дека не е добар, туку можеби не ми дошол на радарот или не сум нашол доволно лабораториски испитувања за него. Значи, за се што ќе зборам во оваа епизода, се однесува на суплементи кои јас лично ги користам или сум ги користел и науката потврдила дека се безбедни без никакви нуспојави. Сепак, за користење на било кој суплемент, треба да се консултирате со доктор. Колку и да е безбеден еден суплемент, може да има контраефект во одредени медицински состојби, при одредени болести, при одредени ситуации. Така да, без доктор да ви даде зелено светло за користење на било што, јас лично не би ви го препорачал тоа. Па ајде да почнеме. Суплемент број 1. Протеин. Протеинот, како што ви кажува самото име, го зголемува внесот на макронутриентот протеин. Тоа се користи најчесто кај фитнесот за градење на мускулатура, но се користи и во медицински цели за заздравување скршеници и градење на одредени ензими и хормони. Обично се произведува во прашкаста форма и, како што кажавме, генерално се користи за зголемување на мускулната маса или одржување на истата. Исто така помага и при опоравување на мускулот пост вежбање и се користи во суплемент форма бидејќи е многу тешко преку храната да се внесат поголеми количини на протеин. Адекватна консумција на протеин е многу лесно да се постигне со суплементација, а е добро за многу работи. Кожа, коса, коски, мозочна функција, you name it, буквално за се. Има многу насоки од фитнес експертите како да се конзумира овој суплемент. Дали са бајле, дали навечер, дали пред, после вежбање, но нема ни една конклусивна научна студија која кажува дека едниот начин е подобар од другиот. Така да, доколку конзумирајте го кога вас највеќе ви одговара. Јас лично го конзумирам како појадок најчесто и гледам да го конзумирам заедно со јаглехидрат. Бидејќи протеинот, суплементот протеин, бара секогаш да се врзе за нешто и јас мислам дека така најдобро симулира природна исхрана. Затоа и тоа го правам. Не мора да значи дека мојот начин е подобар, многу доктори за скршеници го препорачуваат како чист да се пие, бидејќи тогаш се абсорбира од телото за 25 минути и има голема корист за скршеници, дури кај повозрасни лица кај што регенерацијата е многу намалена. Сепак, ако сакате може да се дообразувате на оваа тема, јас конкретно не сум нашол подобар или полош начин, едино при скршеници да се конзумира чист, бидејќи помага многу при опоравување на скршеници. Се ова да го сумираме во еден заклучок, како и да го конзумирате, ќе имате корист од него, повеќе или помалку.
Суплемент број 2. Креатин монохидрат. Најконтроверзниот и најзборениот суплемент кај сите почетници. Многу митови има околу него, колку е добар, колку е штетен. Ако има поделени мислења за некој суплемент, тогаш тоа е креатинот монохидрат. Ова е првиот суплемент кога ќе му го препорачате на некого, ве гледа како да сте му препорачале дрога да земе некој. Затоа таа причина представувањето на овој суплемент ќе го почнам вака. Овој суплемент е најиспитуваниот суплемент од сите на листава. Значи, не само на листава, општо можеби. И верувам дека е така. До сега не е најдена ни една нус појава за него. Така да овој суплемент, без разлика на кој да ви кажал дека е штетен поради не знам каква причина, ништо тоа не е вистина. Креатинот е комплетно безбеден суплемент. Во минатото имаше, бидејќи беше во покрупна форма, ако не го конзумиравте со доволно вода, можеше да јави песок во бубрези. Но сега 90% од креатинот што се произведува во микронизирана форма. Ако ви е страв нешто да не ви се случи, само гледајте да пишува micronized на него, дека е микронизиран. И тоа е тоа. Значи не може никаква штетна појава да добиете од него. Но да се вратиме на почетокот. Ниеден суплемент не треба да се конзумира без одобрување од доктор. Конкретно креатинот не се препорачува за луѓе што имаат вертиго. Вертиго е многу ретка болест и креатинот, бидејќи има задршка на вода од него, ја амплифицира. Така да, пак ќе повторам. Без доктор да ви одобри нешто, ако имате некоја специфична медицинска болест, ситуација, немој да конзумирате ништо на своја рака. Препорачливо е да се конзумира со над 3 литри вода дневно, бидејќи така има најдобар ефект и најдобро функционира и најдобро се дистрибуира до мускулите со јаглехидрати. Креатинот ние го внесуваме најчесто преку месо, го има и во морски плодови, во други работи, но практично е невозможно да ја постигнете максималната сатурација која вашето тело може да има со креатин со храна. Затоа и суплементацијата е препорачана доколку сакате да го користите и да го имате максималниот бенефит од овој суплемент. А бенефитот од овој суплемент воопшто не е за занемарување. Покрај тоа што помага за зголемување на мускулната маса и зголемување на силата, помага многу при когнитивни, мозочни, нервни функции. Во последно време многу се препорачува на луѓе над 60 години, бидејќи таму има страшно голем ефект. Бидејќи ги зголемува анаболичните хормони, овој суплемент ви е буквално како безбеден стероид. Бидејќи креатинот прави задршка на вода во мускулите, со тоа автоматски ја подобрува хидратацијата на секој мускул, на цело тело и има уште многу бенефити од него за кои може до утре да збориме, но ќе се задржиме на ова, мислам дека е доволно. Најбитната порака за овој суплемент што сакав денеска да ја пренесам е тоа дека е многу по-безбеден од тоа што мислат луѓето. Тоест е апсолутно безбеден доколку немате некои специфични медицински болести или состојби. Има многу мислења околу тоа како треба да се конзумира овој суплемент. Последно и најпопуларно е дека треба да се конзумира 3 до 5 грама дневно. Порано имаше некои варијанти, уште ги има, тоест дека треба првите недела дена да се зимаат по 20 грама, за да се постигне сатурација, па после да се одржува таа сатурација со 3 до 5 грама. Јас вака ќе ви кажам. Јас конзумирам креатин по лабораториски испитувања на универзитети. И тие лабораториски испитувања кои се прават доста долго, не се пронајдени никакви нуспојави од тоа. Зголемувањето на мускулната маса е задоволително според тоа ја што го барам. Осеќам доста добри когнитивни подобрувања од пред и потоа.
Така да, сепак, може да си спитате според вас која е најдобрата доза, може правите и trial and error. Како и да е, нема грешен начин да се конзумира овој суплемент, едино сега нели да не претерувате, но мислам дека 0,1 грам по килограм е доста безбедна варијанта, бидејќи со години јас лично ја користам, но сепак консултација со доктор, видете што ќе ви каже, прочитајте на интернет, едуцирајте се. Јас лично така го користам и сега за сега сум во ред. Суплемент број 3. Мултивитамини. Намерно нема да навлегувам во техничките детали околу овој суплемент, поради тоа што го сметам за најбитен, бидејќи најлесно се занемарува, а има најголем здравствен данок. Исто како и макронутриентите, како и јаглехидратот, протеинот и мастите, твоето тело има дневна потреба од одреден број на микронутриенти. И за жал, можам да кажам дека над 70%, па може би 90% од населението има малнутриција на микронутриенти. И од таму доаѓаат многу болести. Може таа малнутриција да ја наречете и тивокубиец, еден од тивките убици. За жал, многу малку се збори за ова, а е голем проблем. Бидејќи денешната медицина е многу повеќе свртена кон лечење наместо кон превенција, е жалосно на некој начин. Мултивитамин, без разлика дали вежбате, што и да правите, дали ќе пушите, пиете, ќе се дрогирате, што и да правите во животот, мултивитамин треба да се пие. Зашто многу тешко да внесете се преку храна, бидејќи не секогаш ви е достапна толку разноврстна храна, и мислам дека едно апче што кошта 500 денари за 3 месеци нема ве кошта ништо, а ќе добиете многу. С тоа што потенцијално и може да ве кошта најскапо. Може да ве кошта со живот доколку не го конзумирате. Знам дека звучи страшно вака, ама тоа е вистината. Малнутрицијата на микронутриенти е, како што кажав преска, тивок убиец. На телото му фали нешто, компензира со друго, се снаоѓа, тука искачаат многу болести, сега да не наблагаме толку, ама вака ќе ви кажам. Доколку не пиете мултивитамин, трг до аптека, купете и веднаш почнете да конзумирате. Нема ве кошта ништо, а како што кажав, може да ве кошта многу. Не е битно дали ќе земете поквалитетен, поскап, поевтин, сите се окей, тие поскапите се со подобра апсорбција, доколку можете се ги дозволите, супер, но верувајте, ефтините ќе завршат работа, така да трг до аптека. Суплемент број 4. Пробиотик. Пробиотикот е суплемент кој се грижи за здравјето на вашиот стомак. Помага при дигестивното здравје, при борбата со штетни бактерии, исто така помага при имунолошкиот одговор на телото, контрола на телесна тежина, кожно здравје, ментално здравје. Најдоброто кај пробиотикот е што може лесно да се внесе во потребната количина преку исхрана, преку јогурт, преку кефир, преку кисело млеко, туршија, но доколку не јадете многу ферментирана храна, овој суплемент е препорачливо да го користите, бидејќи дигестивното здравје е многу битно, а многу лесно знаеме да го занемариме. Моја препорака е да отидете кај вашиот матичен лекар, да се консултирате околу пробиотикот, ќе ви кажем многу факти кои не сте ги знаеле и верувајте, тоа може многу да ви го зголеми квалитетот на живот и околу храната која јадете и проблеми што имате. Сите имаме повеќето од нас, да кажем, имаме некакви мачнини со храната што јадеме и малце го занемаруваме тоа. Така да
топла препорака е да отидете барем на една консултација со вашиот матичен лекар околу пробиотикот. Верувате, многу ќе да знаете. Суплемент број 5. Магнезиум. Магнезиумот има безброј здравствени користи. Самото тоа што е задолжен за 300 ензиматски функции во телото, до коскено здравје, до срцево здравје, како и да е, може да прочитате тоа ќе отворите интернет, ќе најдете. Моја работа е тука да ви кажам зашто се користи во фитнесот. Во фитнесот најчесто се користи за опоравување, за рекавери. Моментот кога ќе почнете да конзумирате магнезиум, имате очигледна разлика како вашето тело преформира од физичка активност до физичка активност. Значи, тоа само треба го искусите на своја кожа за да го разберете. Пример, ако имате 4 тренинга неделно, тие се во ред. Значи, ако се интензивни, се тешки, ама се издржуваат. Но со текот на времето се акумулираат. Месец за месец, година за година имаш некој фатик, англиски како би му дошло зборот на македонски, замор. Имаш некаков замор што се акумулира многу. Магнезиумот многу помага со тоа и со опоравокот на телото. Така да во фитнесот се користи најчесто заради тоа, за да имате многу помалце паузи од вежбањето, како од време на време сите правиме некои паузи, како на 3 месеца, една недела. Магнезиумот каде ја скратува таа пауза, а можете многу поинтензивно да вежбате, дури го користите. Најбитно за магнезиумот е што многу добро го регулира стресот. Кога пиете магнезиум, стресните ситуации телото не ги доживува толку стресно. Стресот и тоа е еден тивок убиец кој сите учиме да живееме со него, а на крај само го плаќаме данокот. Така да можеби не е во фитнес аспект, но тоа мора да се спомне, дека делува премногу добро за стрес. Суплемент број 6. Витамин D. Витамин D, иако се води како витамин, е уствари хормон. Тоест, се однесува како хормон. Ова е најспецифичниот од сите суплементи и понатаму за него ќе имате посебна епизода која ќе ја направам. Само да завршиме со основите околу вежбањето и исхраната. Овој суплемент си заслужува засебна епизода во длабочина. Ќе ја направиме, ќе ја видите. Накратко, овој витамин, тоест хормон, витамин ќе го викаме, пошто официјално така, многу специфичен бидејќи не се внесува преку храна. Овој природно го добиваме преку сонцето, ама и тоа не е толку едноставно, не е само излези на сонце и ќе внесеш витамин D. Се внесува само во утринските часови, бидејќи зраците треба да се под одреден нагол, под не знам како, ќе навлеземе во ова, многу повеќе плюс, доколку не сте доволно соблечени, доколку само го добивате на дланките, на лицето, не добивате доволно. 95% од човештвото има малнутриција на витамин D. Ајде малку вовед во конспирација околу витамин D. 1920 беше, мислам пред прилика 100 години, докторите почнале да го препорачуваат во дози од 4000, 5000 единици. Докторите би знаеле што е тоа ако ги прашате. И за неколку години драстично се испразниле болниците. Конспирацијата е дека после 5-6 години докторите почнуваат по насоки од фармацевските куќи да препишуваат многу помали дози од витамин D. За да, наводно сега, конспирацијата е таква, за да функционира фармацијата. Ја само би ве советувал да најдете
доктор со поотворен ум околу ова и да го прашате што, како и која доза е доволна за еден човек. Има испитувања каде што со витамин D, со агресивни дози на витамин D се лечи мултиплекс склероза. Тоа е доста популарен сега, не е баш мејнстрим, ама е доста популарен, се вика Коимбра протокол. Може го најдете на нет, само срчете го, одма ќе ви искочи. Ова е нешто што многу ќе биде актуелно во иднината. Иако имаме одредено уназадување, не знам од која причина околу знаењето за витамин D, полека си фаќа ветар и мислам дека во животниот век на мојата генерација ќе се видат страшни испитувања и страшни имплементации околу ова, ајде да кажам, чудо од лек. Воопшто не сакам да навлегувам во конспирации, но знаете дека секад се држам до клинички испитувања, до нешто што е докажано од медицината, но дека има многу, ајде да кажам, докази кои не се само научни, некои си анегдотални, ама многу надвладуваат, а има премногу корист, премногу бенефити од нив за да не се спомнат. Ако на еден човек му се најде ова што го зборам, јас сум презадоволен и затоа сакам да ги зборам. Конкретно сакам да го зборам витамин D секаде каде што можам. Фала ви што бевте со мене и оваа епизода, се надевам дека ќе имате бенефит од истава. Заследете ме на YouTube, Instagram, TikTok и се гледаме идната недела. Чао!